Иако е од Болоња, главен во Милано е Дукати, кој секогаш доаѓа со голема постава. Акцентот беше распореден меѓу неколку значајни новитети, меѓу кои најголемо внимание привлече Мултистрада V4, која доби специјална RS изведба. Планирана во лимитирани количини, таа е наменета за патна употреба, но располага со рамка и мотор со тркачки карактеристики. Мешавината на спортски и долголиниски својства овој моторцикл ја добива од Демоседичи Страдале агрегатот од 1103 кубни сантиметри со сува спојка и Акраповиќ издувен систем. Испораката на 180 коњи е испеглана, а удобноста ја контролираат полуактивните Олинс единици. Цената се искачува до високи 40.000 евра. Беа откриени техничките детали за првиот мотокрос модел на Дукати, а Пагинале V4R ја донесе тркачката MotoGP технологија на патиштата. Колку успешно кажуваат самите бројки: 218 коњски сили, 16.500 вртежи во минута и максимални 330 километри на час. Desert X V2, планиран за идната година, беше прикажан како маскиран прототип, а со истиот агрегат дебитираа уште Монстер и Хипермотард.